Метео, Метео, Велес, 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 Велес. Метео Велес, 19 мај 2020 година. Следи нагла промена на временската состојба. Кон крајот на денот и во вечерните часови, во северните, северозападните, западните, југозападните и нешто централните делови околу Скопскиот, па и Велешкиот регион, можни се локални врнежи и грмотевици. На некои места можно е и појава на град. Ќе има умерен до засилен ветер од јужен правец, но потоа во текот на утрешниот ден ветерот ќе го промени својот правец во северен, со тоа, значи, и ќе има опаѓање на температурите. Зеленкастата боја покажува поизразени врнежи од дожд, можно е некаде и локална нестабилност. Значи, врнежите ќе се прошират во поголемиот дел од државава, гледаме убаво дека ќе има облачна маса која што ќе услови некаде за кратко време да наврне и поголемо количество на дожд. Ќе има и поизразени грмотевици, појава на засилен ветер од северен правец, каде што брзината на ветерот ќе достигнува и над 70 километри на час. Се очекува и пад на температурите за десетина, 12 степени пониски од оние што ги имавме деновиве. Значи, вакво време во следните два дена. Потоа, одкај петок, постепено стабилизирање на временската состојба. Метео, Метео, Велес, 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 Велес.